утринава имавме на дел од темите. Повторно ќе споделам дека овој пат за сите оние лајци како што сум и јас, имаме прилика да најавиме уште една конференција. Во моментот воспоставаме контакт и мислам дека веќе го имаме и Сашо на линија, кој што ќе ни биде всушност и нашиот соговорник. Инаку Сашо Јовановски е извршен директор на datalab.mk и со него ја најавуваме и всушност Пантеон 11, поврзана и безбедна дигитална компанија, вели на овогодишната конференција. Гордо ќе може да се представи новата генерација на Пантеон 11, каде што ќе ставаме безбедноста на податоците на прво место и еволуцијата на новата генерација на информацијски системи. Сашо, добро утро и добро ми дојде вака виртуелно, хибридно се уште функционираме. Знам дека во моментот ова е сосема соодветно решение со оглед на тоа дека сте, па немате ни речи си 24 часа до ова ново издание кое што очекува утре во Александар Палас, така што соодветно само да го најавиме всушност ова ново издание или ова нова конференција која што ќе биде во фокус утре во Централното градско подрачје. Добро утро од целата екипа на Утринска на Телма. Добро утро, добар ден. Поздрав од канцеларијата на DataLab. Ние сме вака во последни подготовки пред конференцијата со чајче, со... Да, мора да признам дека одлична е атмосферата во Пантеон или во digital.mk, каде што всушност сте неколку мина вработени и работите сега на новото издание на оваа конференција која што ќе се одржи утре, а тоа многу влијае, ќе кажем, и за продуктивноста на работите. Ќе се сложиш? Да, секако. Добра атмосфера, млади колеги кои што си ја сакаат работата и оно што ние го работиме е дигитална трансформација на македонските компании. Од 2007 сме во Македонија присутни. Многу динамично е, гледате кај нас. Голем поздрав до колегите, одлично е. Подготовки пред да започне утре големиот настан, каде што ќе ја промовираме новата верзија на Пантеон, Пантеон 11. Со значително зголемена безбедност на податоците, што е многу значаен аспект во последниве години. И нешто што се радам дека ќе ги израдува нашата компанија. Одлично. Би сакал само да дадеме неколку главни точки за она корисно искуство кое што било и се случило во изминативе години, нели, одржани вакви конференции. Што поточно значи Пантеон? На каков начин ќе имат прилика утре да се представат всушност и соговорниците, бидејќи ќе споделат, колку знам, кусо интересни искуства, совети, така што еве, гледајќи нанапред, што ќе не чека поеве оваа пандемија која што не снајде, а верувам дека сега подготвени да се вратиме во една првобитна состојба во Александар Палас утре. Така. Со нашиот генерален спонзор на настанот, Македонски Телеком, ќе ги презентираме новитетите кои што ги спремивме за македонските компании. Пак велам, безбедноста на податоците е една многу интересна и многу значена тема во цела Европа, така да ќе се обидеме тоа да го испромовираме како ние сме го реализирали и подготвиле. Меѓутоа и колегите, ние сме 20 луѓе во DataLab Македонија, заедно со партнерските фирми, ќе презентираме некои новитети, некои подобрувања, некои интересни пакети, како компаниите може да работат поврзано, безбедно, дигитално да сервираме. И да не забораваме, сега веќе може да ажурирате или споделите бројка со генерирани 75.000 корисници, ако не се лажам, на Пантеон, што е една, да, наистина, една главна алка за честитка. И тука потем ќе го поставам другото прашање. Која е визијата, може би, за дигиталната иднина во компаниите, визијата генерално за развојот на Пантеон, вака, ако би ви не гледале гледачите, да ги поврземе всушност со оваа тема? Така, знаете, ние веќе неколку години наназад живееме во така наречената дигитална индустрија 4.0, која што носи многу промени во начинот на функционирањето, во начинот на работењето, во тоа што една компанија мора да поседува внатре како алатка за работење, за да може се бори на пазарот. Тоа е тоа што утре ќе го покажеме пред некои 200 луѓе кои што веќе се пријавија, мислам дека 209 беа синоќе кога последен пат проверивме. Така да сакаме на македонската јавност да исподелиме новитети, идеи
како во Македонија, меѓуто и како во целиот овој регион, компаниите се справуваат со новото време. Посебно пост-ковид време, сега нова криза, едноставно мора фирмите да имаат нови, подобри дигитални алатки за да се борат со одветно на пазарот. Да, и верувам дека ова што го сподели беше една од главната причина помеѓу многуте нели на листа за дигитализација на самите компании. Да, компаниите реално во Македонија не се доволно дигитализирани. Тоа кажуваат сите анализи кои што утре ќе ги споделиме на пазарот. Не е доволно оваа дигитализација ако сакаме да се бориме на барем на регионалниот пазар. Не е доволно. Едноставно мора да исчекориме напред и да сватиме дека без дигитализација, без дигитализирани работни процедури, без оптимизирани трошоци, едноставно не сме конкурентни на пазарот. Речи си две децени на пазарот, Пантеон конференцијата ќе подсетиме најголемиот предпримачки едукативен настан што 2004 година и годишно колку до сега може вака имало, ако имаш некаков податок, го посетуваат менеджери, нели менеджери на продажба, набавки, човечки ресурси и така натаму. Ваква конференција во приближно ист период се одржува во Скопје, Белград, Сараево, Загреб, Љубљана. Така да, годишно околу 1000-1500 менеджери, собственици на компанији, ние работиме со реалниот сектор, така да тоа се компанији кои што се доаѓаат од реалниот сектор, присуствуваат на нашите конференции за да дознаат што има ново, за да дознаат како треба да се дигитализираат, како треба да работат подобро. За жал, вакви конференции на времето се одржува почесто, за жал, во последните години мислам дека Датла постана можеби последната компанија која упорно обстојува на тоа дека треба да направиме оваа конференција и дека треба да им помогнеме на компаниите да се дигитализираат. Да, и да не забораме вистина за ширењето на вашите конекции. Покажува и фактот што велиш дека настанот е организиран и низ поголем дел од Европа, тука е секако и Балканот, како што споменати Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Србија и Македонија. Верам дека ќе биде така и оваа година, така што за крај бите еве заедно со тебе може да ги повикаме сите, освен тоа што ќе биде наменет за, да речеме, нели луѓе кои што се менаџери, сметководители, за кого се може да биде наменет утрешниот настан и да кажеме само главни генерали, а тоа во колку часот, од колку до колку може да ги поканиме сите и претпоставам дека од јавен карактер, така? Така. Од јавен карактер е секако, утре почнуваме во 8:30 со регистрација до 9, а од 9 до некаде 3-3.5 сме во големата конференцијска сала во Александар Палас, каде што ќе споделиме наши знаење и искуства со менеджери, со директори на компанији, со собственици, со сметководители, со студенти. Пантеон се активно изучува на економски факултет Скопје. Имаме сега промоција и на нов едукативен партнер, така да ќе имаме тука и студенти, наши идни предприемачи. Се надевам ќе имаме успешен и убав настан утре. Знам дека и не се сомневам во твојата ингениозност, биди останен така, баш лидер во ова наше живење и функционирање и ти благодарам за ова кусо вклучување. Знам дека си во моментот со дузина состаноци, ги имате последните финални подготовки за утрешниот настан. Големи преградки од утринска Антелма и се гледаме утре во Александар Палас. Голем поздрав, убав ден. Поздрав.